Празна е јавната површина кај основното училиште Никола Вапцаров. Просторот кој беше опремен со садници е целосно уништен. Акцијата беше спроведена пред околу една година, но по увидот кој што го направивме, забележено е дека на истото место не останал ниту еден садник. На локацијата кај Никола Вапцаров беа засадени декоративни цвеќиња, а се поставени и корпи за отпадоци и клупи за одмор. Минатата година Планетум спроведе акција за уредување на јавните зелени површини пред институции и колективни стамбени згради. Акцијата имаше за цел да го оплемени просторот и да го подигне квалитетот на животот на струмичани. Десетина ученици од Средното општинско училиште Димитар Влахов, хортикултурна насока, вршеа садење на неколку видови сезонско цвеќе. Паралелно со нив, тројца волонтери од Младински совет делеа флаери како на локални минувачи, така и на жителите кои што живеат и работат околу ова јавна површина. Флаерите имаат едукативен карактер, на нив се напишани совети како да се одржува и да се негува ова јавна површина која што денеска ја уредуваме. Исто така има запишано контакти на соодветни институции каде би можело да се обратат во случај да настанат некакви промени. Објективот на нашата камера покажа дека површините се делумно уништени, а отпад има насекаде. Ваков е и случајот на просторот помеѓу улиците Младинска и Крушевска република, во непосредна близина на кожарата. Пред повеќе од 4 месеци, Планетум реализираше акција која се состоеше во чистење и садење цвеќиња на оваа површина. Денес тука останаа само изработената саксија од стари гуми, а околу неа има отпад. Не личе ѓубрина ствари кои се фрли. Секој треба да биде свесен, кој како му текне това ѓубре, тоа сме треба да се фрле тука. Толку ни е културца, нема што да мислам. И наталитетот ни е таков. Менталитет се. Корпи за отпадоци имаме поставено. Ма што да тураме навсекаде? паќе џабе, на тај народ треба те пане само, ништо друго. Систем 48 информира дека досега до нив нема пристигнато ниту една пријава за уништени јавни површини.